Ќе претрпели сериозни измени законот за медиуми непосредно пред да биде изгласан, откако на денешната јавна дебата беа поднесени голем број амандмански интервенции. Се бара бришење на цели членови и ставови, а најспорни се точките за финансирање на МРТ, изборот на програмскиот совет и на советот на агенцијата за медиуми, како и за гаранциите за авторските права за реемитување на странските сервиси. Операторите кои реемитуваат програма бараат о законот целосно да се тргне ставот со кој од нив се бара морална кривична материјална одговорност и предлагаат за оваа постапка надлежен да биде Советот на Агенцијата за медиуми. Дајте да се потрудиме, си имаме секторски регулатор, секој што смета дека има некакво право повредено, ќе пристапи во дефинирана постапка и така натаму, ќе си го реши сето тоа и тоа ќе биде еден обид да екс анте практично се намали можноста за злоупотреба. Предлагачот на законот не конкретизираше колку и кои интервенции ќе бидат метнати во законот, но велике има измени. 48 различни верзии кои што биле објавени јавно, сменети, дебатирани и пустени, шо не? И пак имаше 200 отворени прашања. Од нас ќе имате и се надевам веќе заедничката поддршка. Во таа насока работиме. Делот присутните инсистираа да се најде друг модел за финансирање на МРТ, бидејќи предложениот со процент од буџетот не е најсретно решение. Спорен е и начинот за избор на членови на Советот на Агенцијата за медиуми, кој ги скара министерот Роберт Поповски и председателот на Советот на АВАМУ Петрушевски. Значи, ние редовно го осудуваме, нашите извештаи се објавуваат, реагираме, држиме обуки, конференции и слични работи во ова поле. Значи, сосема спротивно од тоа што го пишува овде. Препоставувам дека причините се или од незнаење на предлагачите, или од политички причини за да го оправдаат предвременото разрешување на Советот и на директорот, кој што го предлагаат, и тоа самите кажуваат дека основна цел на законот. Неколку пати толеранцијата беше присутна кај мене, да ви овозможам да коментирате, но морате да го знаете и да се соочите со фактите од вашето работење. Од кога видовте дека се клима политичката ситуација, почнавте попрофесионално да работите. Измените на законот за медиуми ќе се најдат на гласање пред претениците идната недела.